кој во клик, кој во плоча. СДСМ и ВМРО ДПМН никако да најдат заеднички јазик. И по лидерската средба Ковачевски-Мицковски, и натаму и неизвестно. Заедничка влада, предлогот беше, колку што мене ми е познато, проследен со тоа што дека наводно треба веднаш да се прифати гласање за уставните измени, што не е во согласно со ставовите на ВМРО ДПМН. Можна ли е нова средба на двете најголеми партии, на лидерите на двете најголеми партии, под какви околности? Мислам дека би била корисна средба да се направи рекапитулар на дисонантните тонови што се појавија. Дали банкарското лоби врши бескурпулозна девалвација на вредноста на заштедите и депозитите? Ова е ситуација која што и одговара на самата влада. Значи, одговара на владата високата инфлација. Има малку добитници, ама има голем број губитници. Инфлацијата е во моментот големо зло на кое што не му се дава нужно внимание. Каде води ова конфронтација на релација Вашингтон-Брисел-Москва? Почнува обуката на украинските пилоти за американските ловци F-16. Тоа значи дека тие планираат на да се води долготрајна војна. Очекувам и влез на НАТО трупите во Украина. Гледате Трилинг вечерва 20 часот и 45 минути.